Спанаќот е пролетен зеленчук, но може да се набави во свежа состојба и во зимскиот период. Можеме да го набавиме во добро снабдените маркети, но најсвеж сепак е на пазарите. Нашо, сѐ е нашо, Владевци, Струмица. Така, тражи ли посебни услови за одгледување? Не, тоа е на отворено, не е под пластеник. Така, наводнува се? Да, да, да. Не се наводнува, самата клима сега веќе не треба. А, да, не се ни прска ништо. Тој е еден од најмоќните зеленчуци. Треба да се стави акцент на минералниот статус на спанаќот, со што доминира по здравствената ефикасност пред сите други зеленчуци. Содржи железо, магнезиум, калциум, калиум, а од витамините изобилува со витамин А, B6, витамин С и витамин Е. Богатиот нутритивен состав носи и големи здравствени придобивки. Доколку конзумирате спанаќ, ќе ја подобрите работата на срцето. Ги зајакнувате мускулите, а исто така се подобрува и функцијата на панкреасот. Ќе го детоксицирате организмот, а исто така се будат и оние заспани метаболитички процеси во организмот. Доколку конзумирате спанаќ, исто така ќе имате поквалитетна коса, ногти, а ќе ја подобрите и виталноста на кожата. Ова им е познато на луѓето, па затоа спанаќот се наоѓа на нивната трпеза. Па, зимаме и тоа е потребно. Со кисело млеко. Да. Со оришје, да, може со оришје. Спанаќот бил познат уште на древните, стари народи. Се смета дека во Европа бил донесен во 15-тиот век од страна на Арапите. Во 17-тиот век тој бил исклучително популарен и се приготвувал и служел со шеќер.